На крајот на февруари во Македонија се регистрирани 159.608 невработени лица, за разлика од истиот период минатата година, кога бројката изнесувала 105.816. За само една година во државата се зголемил бројот за точно 53.789 нови невработени лица, велат податоците на Агенцијата за вработување. На месечна основа за споредба, бројот на невработени лица пораснал за 0,6% во февруари, според податоците објавени од Агенцијата за вработување. За економијата овие веќе безмилостни бројки се силен аларм, дека генерално на неа може да и се случи многу лошо. На што во ваква ситуација може да се надеваат компаниите? Во голема мера зависи како глобалната економија ќе започне со заздравување, затоа што ние сме отворена економија, ние сме зависни од глобалната економија и во која мера глобалната економија ќе започне да се стабилизира и да закрепнува поскоро, така тоа би требало да се одрази и на нас. Во февруари владата усвои нов петти пакет мерки во вредност од 9,7 милиарди денари, насочени кон зајакнување на економскиот раст и подобрување на ликвидноста на пазарот. Но проблемот е што парите се уште кај никој не се стигнати, колку доцнењето ќе ги чини компаниите и граѓаните. А како што беше најавен законот за февруари и март, ако ги добија финанска помош да исплати на плати, тие ќе ги задржат вработените. Во спротивно, за овие два месеца мислам дека огромен процент од вработените во текстна индустрија ќе останат на улица и ќе се случи катастрофална состојба. Може да дојде и до 20% од овие компании да ги отпушат вработените. Инаку, според Заводот за статистика, економијата на земјата се намали за околу 4,5% на годишно ниво.